Аня, ти пак кар директ. Я. И се пуло правичен люди. Јас лаг говорим, сам очни примерно за тоа уро. Па ше пуле тршко, ка се ме Денис фор смеја в глава. У, пете до полдне, бо... Пач слабо бо. Доитер за черво, пач слабо, па во па добар. А име е Барбара? Не. Окей, добар. Закај? Тако е била една Барбара кај фул тежила. Јас се фул опревичувам, драги послушаоци. Дај кај баш скоро тоа говорила. Нема, ке се мам the best. У петок до подне се во намреч од захода по облечило. Кај бо пол? Кај бо пол, Денис? Даде се нјен. Девети дан знама, не да? И мен се е змешал. Крст е бил на Триглаву, не, пак зај, би рекол да е бил тош ен крст, не? Тој е бил крст. Јебеш Триглав. A ja, čakaš da rečem, a ja, viš kaj sam ti hod povedat, če nas rad poslušaš zjutri Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram, polajkaj kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj, aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisan like.